Така, Борче, најнапред добро вечер до гледачите на Централниот дневник на канал 5 телевизија. Како што веќе и сме информирани, од попладнево знамето на Северноатлантската алијанса се виори пред Републичкото собрание, поставено на јарбол веднаш до јарболот на македонското државно знаме. Церемонијата ја изведе началникот на канцеларијата на НАТО во земјата, господинот Зоран Јанковиќ, кој на председателот на собранието Талат Џафери му го врачи знамето, а Џафери потоа на представник на специјалната единица кој го изведе чинот на подигнување на знамето, додека се интонираше химната на НАТО, а предходно беше интонирана и македонската национална химна. Предлагам да видиме детали од овој момент. Тоа беше моментот на подигнување на знамето на НАТО на јарбол пред Републичкото собрание и након овој чин му предходеше моментот на ратификација на Северноатлантскиот договор во собранието. Тој изгласан едногласно со 114 гласови за и ниту еден против или воздржан. Генералната оценка на сите говорници, околу 12 на број, беше тоа дека со ова се заокружува државноста и дека во овој чин практично изминатите безмалку три децени се вградиле многу генерации политичари, а и граѓаните на државата. Меѓу говорниците беа председателот на државата Стево Пендаровски, председателот на собранието Талат Џафери, премиерот на техничката влада Оливер Спасовски, а секако се обрати и представник од парламентарното собрание на НАТО, господинот Атила Местерхази. Предлагам да чуеме дел од овие изјави, инаку од страна на парламентарните партии, речи си сите координатори на пратенички групи, со исклучок на господата Али Ахмети и Мендух Тачи. Предлагам да ги чуеме изјавите на представниците на Државниот врв и на господинот Местерхази од Парламентарното собрание на НАТО. Членството во најмоќниот воено-политички сојуз во светот е привилегија, но и огромна одговорност. Компромисите кои што ги направивме не беа ниту едноставни, ниту лесни. Но факт е дека договорот за решавање на спорот со името со соседна Грција и договорот за добро соседство и соработка со Бугарија се клучните одлуки кои не донесува до целта. Нивното доследно почитување и спроведување е единствениот пат кон заслужување на почита на сите држави сојузнички во НАТО, но и на останатите субјекти во пошироката меѓународна заедница. Почитувани без претерување и без претензија да звучам патетично, сметам дека денешната одлука за ратификација на Северноатлантскиот договор е голем чекор во заокружување на македонската државност и удирање печат на нашиот територијален интегритет и суверенитет. Денес можеме гордо да кажеме, времињата на несигурност и на нестабилност се зад нас. Северна Македонија на јасен, чист пат заедно со најсилните сојузи во светот. Одиме по тој пат кој ни обезбедува подобар и повисок стандард, посигурни граници и припадност кон семејство од нации ориентирани кон иднината. Од оваа најголема и благодарна цел нема отстапување. Република Северна Македонија станува 30-та земја членка на НАТО алијансата. Не беше секогаш лесно или не одеше рамно. Навистина требаше големо трпение и политичка храброст за да се надминат историските разлики со вашиот сосед. Меѓутоа, сите напори кои што беа вложени се исплатеа. Вие навистина го заслуживте вашето место. Мира, дали носењето на законот за одбрана е услов за членство во НАТО, со оглед на тоа дека СДСМ инсистира тој да биде донесен? Така, СДСМ инсистира законот за одбрана да биде донесен од овој пратенички состав. Меѓутоа, денеска и генералниот секретар на НАТО со своја изјава потврди дека практично не е услов носењето на законот за одбрана за нашето членство во НАТО, бидејќи веќе и се појавија дилеми во јавноста да не може би неговото неносење евентуално го одолжи нашето зачленување во НАТО. Предлагам да ја чуеме изјавата на генералниот секретар Столтенберг.
Well, collective defense, Article 5, will be a treaty obligation for North Macedonia as soon as North Macedonia becomes a full member. We signed the accession protocol last year, and soon all NATO allies will have ratified the protocol in their parliaments. So as soon as that happens, the treaty will apply for also North Macedonia, and Article 5, collective defense, is Article 5 of that treaty. So then that will be a treaty obligation for also North Macedonia. Тоа беше изјавата на генералниот секретар на НАТО Столтенберг. Еве уште еднаш да повториме денешното ратификување на пристапниот протокол за НАТО, односно на законот за ратификација на Северноатлантскиот договор, е со одложено дејство. Тој ќе стапи официјално во сила откако ратификацијата на пристапниот протокол ќе се случи и од страна на Шпанија. Процедурата таму е завршена до фаза на усвоеност од владата. Останува да биде пристапниот протокол усвоен и да го помине филтерот на Собраниската комисија за надворешни работи, а потоа и од двата дома на парламентот и на крај истиот да го подпише и шпанскиот крал. Како што рековме, денеска Републичкото собрание со 114 гласови, ниту еден за и против, значи едногласно го усвои пристапниот протокол за НАТО, односно го усвои законот за прифаќање на Северноатлантскиот договор, практично акт врз кој начела почива НАТО, најмокната алијанса која што ја гледаме денес, инаку како таков беше донесен на 4 април далечната 1949 година. Еве тоа би било се во вклучување од пред законодавниот дом.